Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата расправаше по предлог одлуката за донесување на урбанистичко-планска документација за промена на трасата на сообраќајната инфраструктура за катастарските парцели во катастарските општини Оризари, Кочани и Горни Подлог. На седницата се расправаше и по предлог одлуката за донесување на урбанистичко-планска документација за вклопување на бесправно изградени објекти, изградени надвор од планскиот опфат во катастарските општини Лешки, Кочани, Прибачево и Полаки. Членовите на Комисијата за комунални работи ја разгледа информацијата за состојбата на Обштинската патна мрежа на подрачјето на Обштината Кочани. Комисијата за статут и прописи расправаше по три точки од дневниот ред, кои се однесуваа на давањето согласност на статутот, на правилникот за внатрешна организација на работните места и на правилникот за систематизација на работните места на јавната општинска установа за деца, детска градинка Павлина Велјанова од Кочани.